Нашите барања се прилично јасни. Во ек на пандемија и економска криза од енормни размери, каде луѓето губат работни места секојдневно и платите им се намалуваат секојдневно, ова е само доказ се одработува за профитите на елитите. Иницијативата на Занаетчиско граѓанско движење се приклучи кон овие протести за гласот да биде посилен. Во време на ковид криза, во време на економска криза со која занаетчиите, малото стопанство и граѓаните беа и сѐ уште се први и најпогодени, се покачува цената на електричната енергија. Таа иста цена во многу европски земји во овие периоди, во овие времиња на ковид криза и економски кризи, истата се намалува. Занаетчиите и малото стопанство, кои едвај преживуваат и работат со само 30% од своите капацитети и можности, сега се соочуваат со уште еден голем товар. Ни престои тешка економска криза која е повеќе од очигледна. Ни престои грејната сезона. Како ние ќе се носиме со овој товар, поскапување на електричната енергија? Тоа ќе предизвика повторни отпуштања, кои досега ги има во прилично голем број. Тоа ќе предизвика намалени приходи и тоа може да доведе и до затварање на голем број на дуќани. Ако СМ имаат загуба заради ковид кризата, имаме и ние. Ако СМ сака нивната наводна загуба заради ковид кризата да ја надокнади врз нашиот грб, врз чиј грб, почитувани, ние да надокнадиме нашата загуба? Затоа иницијативата Занаетчиско граѓанско движење најостро ја осудува оваа одлука на регулаторната комисија и во потполност се сложува со сите барања на иницијативата Македонија протестира против поскапување на електричната енергија.